Добродојдовте во ова издание на темата на неделата, во која говориме за придобивките од членството во НАТО, не само оние од безбедност на природа. Искуствата велат дека отворање НАТО база или одржување воени вежби носат многу пари за локалните економии. Најправен за еден пример од соседството. Во близина на албанскиот град Кучова, наскоро ќе биде поставена првата воздухопловна база на НАТО во Западен Балкан. И додека тоа ќе значи зголемување на безбедноста во овој дел на светот, локалните жители се надеваат дека базата повторно ќе го врати животот во подрачјето во кое иселувањето и невработеноста представуваат голем проблем. Долго време беа гробишта на некогаш големи воздухопловни сили. Сега албанскиот аеродром кај Кучова ќе стане база на НАТО, на задоволство на поранешните пилоти и сервисери на авиони, кои копнеат повторно да ги слушнат авионските мотори. Албанија во 2005 година ги повлече незините 224 советски и кинески мигови, а од 2009 година соседните земји членки на НАТО, Италија и Грција, го чуваат албанскиот воздушен простор. Тоа доведе до економски пад во и околу Кучова, кој беше наречен Сталинград за време на ерата на комунистичкото владење. Албанската министерка за одбрана Олта Џака вели дека обновата на базата ќе се одвива во неколку фази. НАТО ќе потроши над 58 милиони долари во првата фаза од работата за да ја претвори Кучова во база за поддршка, снабдување, логистика, обука и вежби, вели таа додавајки. The base is also the first footprint of NATO in the Western Balkans as it transforms Kuchova Air Base into the first NATO air base for the Western Balkans region. За министерката Џака, интеграцијата на регионот во НАТО е неповратен процес. The region as a whole has entered an irreversible Euro-Atlantic integration process and security is one of the key conditions for the integration process. Во Албанија вела дека трансформирањето на старата база ќе придонесе за одржување на стабилноста на Балканот и за поддршка на мировните мисии на НАТО низ целиот свет. Вестите за базата на НАТО предизвикаа надеж во Кучова. Граѓаните го гледаат проектот како економски потик за оваа област, погодена од емиграција и невработеност. Последната генерација обучени пилоти, сега во раните 50-ти години, сакаат повторно да го слушнат звукот на авионските мотори. Пензионираниот воздухопловен командант Клемент Аликај вели. На раз пар ритет сигурија е мбројтес да банди тон. Проблемит дит, че мендој, че инвеститорите хуваји, че јарн на Шипри, плюс атуре че дот бин, дот криоја ни бесим ма то мазь, për interesat e tyre të biznesit, kështu që mendoj që do të rritet kjo fuqi e ardhjes të bizneseve të huaja. Problemi tret, mendoj se për vetë rajonin aty ku shtrihet baza për zonën e Kuçovës dhe të Beratit, mendoj se do të ketë një rritje ekonomike, sa do e vogël tjetë ajo, po si do qoftë do të ketë një rritje ekonomike, sepse aty do të punësojnë njerës. Помладите луѓе се надеваат дека тоа ќе им го подобри животниот стандард. Сега во грмушките меѓу пистите пасат овци. Неколку десетици авиони од типот МиГ со издишани гуми се наоѓаат во близина на трите подземни хангари. Сепак, она што е најзначајно за НАТО е дека околу пистата, замислено од советските панери кои складираат динамит поед аеродромот за да разнесат ако падне во непријателски раце, има добри временски услови во текот на целата година. Македонија пак го има Криволак, воен полигон за кој се смета дека според големината и поставеноста му нема рамен во Европа. До година таму делумно ќе се одвива голема воена вежба на Алијансат. Ваквите вежби велат може да им донесат на локалните економии од 3 до 5 милиони евра. Членството на Македонија во НАТО според надлежните немировно ќе раздвижи и економијата. Околу десетина километри од Неготино и само неколку километри од последното село по патот се наоѓа воениот полигон Криволак. Тренинг центар на војници кој се сметал за еден од подобрите и во бившата Југословенска народна армија. Со години таму повремено се одржуваат вежби на странски војници, а Министерството за одбрана побарало од тимови од сојузничките војски да направат анализа за Криволак.
Вели министерката за одбрана Радмила Шекеринска. Резултатот од неа, додава таа, е дека ваков капацитет во Европа практично и не постои. Големината и изолираноста од локалното население се причина поради која може да се изведуваат софистицирани воени вежби кои другите армии дома не може да ги прават, вели Шекеринска. Следната година една од големите НАТО вежби во овој регион делумно ќе се реализира на Криволак. И сметаме дека е тоа многу важна промоција на можностите кои што ги нуди Криволак. Анализите во многу земји покажуваат дека кога ќе имате вакви вежби, значи не бази, вежби, одреден временски период, локалната економија добива инекција од некои 3 до 5 милиони евра, кои што се голем плюс и за општините во околината, и за луѓето кои што сакаат да заработат повеќе. Покрај конкретните настани поврзани со Криволак, членството во НАТО се очекува да донесе повеќе пари и општо во македонската економија. Повикувајќи се на анализа која работела Светска банка за тоа како зачленувањето во Алијанса да се одразува на економиите, Шекеринска вели дека првите години секаде се гледа пораст на странските инвестиции и подобрување на општата економска слика. За оние кои што се, како би рекле, неверни томи, доволно беше да го видите односот на берзата веднаш по гласањето во Собранието на Република Македонија за уставните измени. Штом видоа дека процесот продолжува, дека има шанси да се надеваме на членство во НАТО, веднаш сите тенденции на македонската берза станаа позитивни. Оваа година добивме поевтини европски пари како резултат на очекувањето на НАТО членство. Оваа година добиваме веќе зголемен број на странски инвестиции, заради тоа што инвеститорите ја гледаат Македонија како земја која практично во текот на следната година ќе седне на масата со сите НАТО сојузници. Македонија има поминато доста долг пат до НАТО. По неуспешниот обид за членување поради грчкото вето во 2008 година, кога членки стана Албанија и Хрватска, пристапните преговори сега се во тек. Очекувањата на властите се дека идната година и откако ќе се заврши целосната процедура што произлегува од договорот од Преспава, потоа поканата ќе биде ратификувана од сите земји членки, Македонија ќе стане дел и од оваа воено-политичка алијанса. Нашите Facebook, Twitter и YouTube се отворени за вашите коментари во врска со тоа дали и колку НАТО може да придонесе во економскиот развој на своите земји членки. До гледање.